Ankete na Radio Ilinden Melbourne. Анкета на Радио Илинден Милбурн. Што мислите за преседанот Талат Џафери да биде начело на Арама? Бурни реакции помеѓу јавноста се уште има по назначувањето на Талат Џафери за министер на армијата на Република Македонија. Случај без преседан, вака го оценуваат најголемиот дел македонци. Но нашиот репортер ги запраша граѓаните што мислат на оваа тема. Еден командант на УЧК да биде прв човек на армијата на Република Македонија. Случајот со министерот дезертер, односно случајот со Талат, најсилно одекна во Македонија. Многумина се побунија зошто поранешниот командант на ОНА стана министер за одбрана. Го испитуваме пулсот на граѓаните. Што мислат за овој потек на партиите кои се на власт? Што мислите за тоа што Талат Џафери стана министер за одбрана? Тоа е донесена одлука со цел да се покаже со живот, меѓутоа да се понижи македонскиот народ е уште подобра одлука. А што да ви кажам овој, да кажеме секое зло, нека иде во историјата, во минатото овој. Дај да гледаме напред малку него овој. Не, никако не го оправдувам, затоа што не може еден поранешен командант на УЧК или што и да бил таму да биде министер за одбрана. Всушност еден бивш командант на УЧК, и за него е тоа пораз, кој се борел за можеби поинаква кауза, за него е пораз што мора да биде сега министер на државата Република Македонија. Колку за подсетување, Талат Џафери е поранешен старешина во македонската армија. Дезертираше од службата и во војната 2001 година премина во редовите на ОНА, каде активно партиципираше во незиното дејствување и организирање. Пошто преку ДУИ влезе во политиката како пратеник, а сега и како министер за одбрана. Ова го нема ни на филм. Ех, таа моја чудесна земја Македонија.